Македонија ќе се поврзе со европската гасна мрежа преку интерконекторот со Србија, со должина од околу 70 километри, од кои 23 километри на територијата на нашата држава. За изградба на македонскиот дел е избрана компанијата Rapid Build со договор во вредност од 29,4 милиони евра. Интерконекторот ќе се протега од Клечевце до границата со Србија кај Сопот и ќе има диаметар од половина метар. Се очекува да биде завршен во првиот квартал од 2028 година. Bëhet fjalë për një kontratë sipas parimit çelësa në dorë, në përputhje me modelin FIDIC, e cila përfshin planifikimin urban, projektimin, ekspropriimin, ndërtimin dhe sigurimin e lejes së përdorimit. Pjesa jonë e interkonektorit do të jetë me gjatësi prej 22,4 kilometra dhe me diametër prej 500 milimetrash. Pika fillestare do të jetë pranë bllok stacionit Kleçevc, ndërsa pika përfundimtare do të jetë në kufirin me Serbinë pranë Министерката за енергетика Сања Божиновска истакна дека со потпишувањето на договорот гасниот интерконектор со Србија влегува во фаза на конкретна реализација. Според неа, поврзувањето со Србија ќе го отвори патот кон пазарите на гас во Централна Европа. Интерконекторот со Србија е тесно поврзан со работата што веќе ја реализираме кон Грција. Интерконекторот со Грција го создава новиот јужен влез и обезбедува пристап до трансјадранскиот гасовод, до терминалите за течен природен гас и до повеќе извори на снабдување. Врските со Србија го продолжува овој правец кон север, кон пазарите на Централна Европа. Премиерот Мицкоски информираше дека гасниот интерконектор со Грција се очекува да биде завршен во првата половина од следната година. Според него, со завршувањето на интерконекторот со Србија во 2028 година, Македонија ќе обезбеди целосна вертикална гасна поврзаност. По завршувањето на овој проект и комплетирањето на интерконекторот, односно цевководот што ќе не поврзе со нашиот јужен сосед, со Грција, очекувам дека би требало тој проект да се заврши некаде првата половина на следната година, и ако втората половина, еве, крајот на 2028 се заврши овој интерконектор со нашиот северен сосед, ќе добиеме целосно вертикална поврзаност која што е дел од коридорот 10 и геостратешката позиција на државата станува драматично позначајна откако овие проекти ќе бидат реализирани, споредено со тоа што беше во минатото. Гасоводот Македонија-Србија ќе има капацитет до 160.000 кубни метри гас на час, со проток во двете насоки. Преку интерконекторите со Грција и Србија, Македонија има за цел да стане транзитна точка за гасот кон Унгарија и Австрија.